втора част македонски јазик за второ одделение, програмско подрачје јазик. Пренесувам дел од зборот во друг ред, односно во нов ред. Целите се да се способува правилно да пренесува дел од збор во друг ред. Делење на зборот на крајот од редот се случува кога нема доволно простор во редот, па зборот го пренесуваме во другиот ред. Например, зборот математика. Математи, ставаме цртичка, ка. Зборот го пренесуваме во нов ред, онаму каде што завршува слогот. Делењето се бележи со цртичка, еве цртичката, во истиот ред и се прерифрлува зборот во нов ред. За да го поделиме зборот во нов ред, треба пред се да си ги знаеме самогласките во нашата азбука. Самогласки имаме вкупно 5, а тоа се А, Е, И, О, Ју. Мора да ги знаеме самогласките, прво го делиме зборот на слогови, а потоа го делиме во нов ред. Зборот го делиме на слогови, например, зборот рака, кој ќе го поделиме, како знаеме, колку самогласки имаме во зборот, толку слогови имаме. Значи, колку самогласки, толку слогови. Во зборот рака имаме 2 самогласки, рака, и автоматски доаѓа дека имаме 2 слога. Да. И можеме да го префрлиме зборот во нов ред, ра, ставаме цртичка, ка. Мила, ми, ла, и Јани се тука самогласки. Чешма, чеш, ма. Односно, малите дечиња тоа го прават со плескање на рацете, може да биде чеш, ма. А најправилно е да знаете колку самогласки има, толку пати го делиме зборот на слогови. Зборот се дели на слогови само тогаш што се префрлува во нов ред, само кога ќе биде правилно поделен на слогови. Од започнатиот ред во нов ред никогаш не треба да пренесуваме зборови што се составени само од еден слог. Например, слон, снег, цвет, лист, крт. Односно, во овие зборови секогаш има само една самогласка. Кога имаме една самогласка, тој збор се вика дека е едносложен збор, и тој збор никогаш не се дели и не се префрлува во нов ред. Понекогаш знаеме согласното Р да ни направи, согласното Р го представуваме како самогласка, односно, например, зборот крт или зборот дрво, тогаш зборот го разделуваме на слогови дрво. Значи, согласното Р преминува во согласно само при поделба на зборот. Во нов ред никогаш не се пренесува само една буква од зборот, независно дали е таа е слог или не. Значи, без разлика дали е само една самогласка останува, ПЕ, значи никогаш една буква не се префрлува во нов ред. Радио, ради, о, значи една буква не се префрлува. Клупа, клупа е правилно, клупа е неправилно. Во започнатиот ред никогаш не треба да оставиме само една буква. Шума, шума е правилно, Ш, цртичка, ума во нов ред не е правилно. Табла, Т, абла е неправилно, правилно е табла. Во нов ред не смее да се пренесува дел од зборот што не е цел слог. Значи, ученик, правилно би било уче, ник или ученик. Така, меѓутоа како буквата У, рековме дека една буква не се префрлува, значи не може да остане горе. Ученик, тоа е неправилен слог, исто така не се префрлува во нов ред. Молив, правилно се дели мол, молив, а неправилно е молив. Зборот го делиме оному каде што завршува слогот. Кога се најдат 2 самогласки една до друга, тие се разделуваат. Буржоазија. Буржоазија. Меѓутоа, при префрлување во нов ред го делиме буржоазија. Значи, префрлуваме. Пеат. Зборуваат. Можеме да го поделиме зборот зборуваат. Имаме 4 самогласки, односно 4 слогови. И може да се подели било како само на слогови. Но ако едната самогласка остане сама на почетокот или на крајот збор, улица останаа, значи самогласката А не се префрлува. Наставките ски, ство, ствен се пренесуваат целосно.
Значи, трговски, трговски, чувство, чувство, производствен, производствен, партиски, партиски. Сложените зборови се пренесуваат според делови. Аз ке предам. Триаголник, триаголник, виножито, вино, жито. И сега имаме тука еден текст, ама пред текстот, дали можеме да забележиме сега. Имаме зборовите, например, можеме да ги поделиме на слогови. Може ли да извлечеме ливче? Сакате сега да извлечеме ливче, па да ги поделиме зборовите на слогови, или сакате први Снежната кралица да опробуваме? Па да видиме Снежната кралица. Да видиме Снежната кралица, не е проблем. Кај Греда беа најверни другари. Тие живееја толку близко еден до друг, што ако ги подадеа рацете од прозорците на нивните соби, можеа да се допрат. Тие си имаа свој посебен свет, во кој со часови си играа. Зиме, двете деца обожаваа да се склопчат до печката и да слушаат приказни за лошата Снежна кралица. И сега, имаме тука зборови, моментално ова извадок од текстот од приказната Снежна кралица. Тука имаме зборови кои што се неправилно префрлени во нов ред. Ние треба да ги откриеме и да ги пренесеме правилно. Да видиме, кои зборови се тие? Тие што имаат цртичка ставено, така? Да. Рековме дека ставаме цртичката, па го префрлуваме зборот по нов ред. Еве, зборот Ж и ВЕЕА. Дали правилно е префрлен или не е правилно? Не е правилно. Зошто? Бидејќи рековме дека никогаш не, не се остава една буква, па да се префрли зборот. Го имаме зборот нивн и те. Исто и ова е направилен. Неправилно е. Неправилно е, бидејќи не е правилно да го поделиме први зборот на слогови. Да. Нивните. Нив. Ни. Те. Значи, е неправилно поделен на слогови. Имаме долу си и гра. Дали е правилно? Не. Не е правилно, бидејќи останува една буква. Исто една буква. Зиме двете деца обожаваат да се склопчат. Ајде да видиме, да го поделиме зборот склопчат на слогови. Склопчат. Чат. Значи е правилно, правилно поделен. Да погледнеме. Еве, значи, зборовите, значи, кои се неправилно поделени зборови, живеја, со црвени букви са обојани, нивните, игра, а склопчат се е правилно поделен. Како би требало да бидат правилно пренесени зборови во нов ред и неправилно? Живеја е правилно, ж и веја е неправилно. Нивните е правилно, нивн, нивните е неправилно, да, значи да. Тука имаме неправилно поделен збор на слогови. Игра е правилно, игра е неправилно, значи една буква рековме на крајот и на почетокот на зборот не се остават. Тоа не е тоа. Имаме тука исто така вежби за правилно и неправилно пренесени зборови. Прст, брек, рековме дека односложните зборови не се префрлуваат. Во нов ред. Компир, светулка, скопје, писател, четириаголник. Ова значи се, како да го запазиме правилото на сложените зборови. С копје, еве ги неправилно поставените зборови, како не треба да се поделат правилно на слогови. Е сега, имаме влечење на ливчиња. Да влечете едно ливче, го имаме зборот. Покажете го на камерата ливчето. И сега, кој збор ви се падна? Кутија. Кутија. Погледнете го зборот. Еве вака, кутија. И сега, како треба правилно да се подели, како неправилно? Кутија е правилно, а кутија е исто, неправилно. Кутија може исто така, значи да се префрли само една буква. Да. Еве. Го имаме зборот. Млеко. Правилно е. Млеко. Ете така. Може и јас да влечам? Ајде. Да. Ги имаме зборот Милан. Правилно е Милан. Слободно влечете си. Ева го имаме зборот телефон. И може повеќе пати тој да се подели, така? Да. Како може да се подели? Телефон,
и телефон. Ето така, супер. Човек, кој што се дели на ч и век. Така. А може ч овек? Не. Не може. Ева го зборот компјутер. Компјутер. Така. Или компјутер. Зборови, кој што може да се дели на зборови и зборови. Наташа. Наташа. Супер. Цвеке. Цвеке. Супер. А цвеке е не може? Може? Не може. Ева го зборот камен. Камен. Супер. Дечињата најмногу ја сакат играта на буквата на буквата. Обично во ведниот дел на часот секогаш го започнуваме со играта на буквата на буквата, ама ние крајот на часот ќе го реализираме со играта на буквата на буквата. Имаме кратко време? Да, имаме може... уште една минута. Една минутка имаме. Сакаш да ги зиграме? Да. Ајде. Ајде. Кој ќе почне? Ајде, Марија. Ајде. Да кажем буква? Да. На буква, на буква... Нешто што има во просторија. Г. Ја знам. Ајде. Глобус. Да. Ајде го поделиме зборот глобус. Глобус. А глобус? Не. Не може, не може. Ајде, Лина, што погоди? Да, буква на буква на буква е... Јас барам нешто потешко што ќе е. Нешто што го имаме тука во училницата наша. К. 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 Ај, малце помош. Овде во просторијата се наоѓам. Катедра? Не. Креданец? Не. Книги? Клупа? Лина, многу ни е строка на тавничка. Не. Не, ни коцка. Не, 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 ни камера, не. Ни камера. Ви треба помош. Не, ни книги. Треба, треба малце. Победи во буквата, буква на буква на буква. И тоа е карта. Карта. Карта, да. Правиме пауза, се враќаме со следен час. Да. Шампион сум во буква на буква.